Биби и животните. Си беше еднаш едно девојче, убаво и многу храбро. Се викаше Биби. Си носеше жолто фустанче, затоа што жолтата й беше омилена боја. Биби живееше на крајот од градот, во една приградска населба, во една убава малечка куќичка. И кај што завршуваше населбата, почнуваше една голема шума. Сега, ова сигурно не го знаевте. Шумата беше заштитена. Да, знаете што значи тоа? Па тоа значи дека во неа не смееше да се ловат животните. Па не смееше ни да се сечат дрвјата, ниту да се пали оган, па да се остава ѓубре, да се кинат цвеќињата, никако. Но затоа можеше да се оди на прошетка и да се ужива во црцарењето на птиците и жуборењето на потокот. Биби често одеше во шумата за да си поигра со шумските животни. И сега сигурно се прашувате, како ја пуштаа да оди сама во шумата? Сега ги ви кажам, прво Биби не се плашеше од ништо, затоа што си имаше црн појас во карате. Но и што поважно од тоа е дека сите животни во шумата и беа пријатели. Баш сите? Да, баш сите. И зајакот, и верверичката, и волкот, и лисицата, па дури и големата кафеава мечка. Биби понекогаш одеше да ги посетува животните во нивните живеалишта. Па си прикажуваа надолго и на широко, се додека не се стемнеше. А потоа животните си ја испраќаа Биби до дома, за да не оди сама по темница. Никако. Многу необично, нели? Па јас многу си сакам необични приказни. Многу. И така, едно утро Биби тргна да ги посети своите пријатели, шумските животни. Кога застана пред големата ела кај што живееше верверичката, Биби се зачуди. Од верверичката немаше ни трага ни глас. Каде отишла? Зар нешто ја исплашило? Биби не забележа дека нешто големо се мушна во сенките на дрвјата. Си продолжи понатаму. Дојде до големиот стар даб во чии корења се наоѓаше кукичката на зајачињето. Ама вратата беше затворена, а зајачињата не отвораа кога таа ги повика. Биби беше збунета. И само што тргна да оди понатаму, одеднаш пред неа се појави еден страшен човек со една црна брада и голема капа. Тоа беше еден лош ловец што сакаше да ги лови животните во заштитената шума. Замислете! Што правиш ти овде, девојче? Се шетам низ шумава. Сама? Не те е страв? Не ми е, мене сите животни во шумава ми се пријатели. Пријатели. А волкот? Волкот ми е многу добар пријател. Баш тргнав да го посетам во неговото дувло. Еве баш сега. А каде е неговото дувло? Онаму, во средиштето на шумата. И кога ќе стигнам пред неговото дувло му велам: Волку, излези, тоа сум јас, Биби. И тој веднаш излегува и заедно си играме. Ајде сега, чао, морам да побрзам. И така Биби побрза напред, без да се посомнева, ама баш во ништо. А ловецот, по најкраткиот пат, појта низ шумата, дојде до дувлото на волкот и пред самиот влез постави една голема стапица. Тогаш го приправи гласот и викна: Волку! Излези, јас сум Биби! Волкот, не насетувајќи ама баш ништо, излезе од дувлото и се фати во стапицата. Писна волкот. Но ловецот го удри со еден стап по главата, го несвести, го изврза целиот и го пикна во една вреќа. Си фати волк, А Биби во меѓувреме се доближуваше кон дувлото на волкот. Ла. Ловецот јас догледа. Брзо да се скријам во дувлото на волкот. Кога Биби пристигна пред дувлото на волкот, го повика да излезе надвор. Волчко, излези! Тоа сум јас, Биби! Но волкот не излегуваше.
Што ли му се случило? Се зачуди таа. А бидејќи Биби беше храбро девојче, реши да влезе во темното тувло и да провери што се случило со волкот. Кога дзирна внатре, виде нешто стуткано на креветот во темницата. Волчко, што ти е? Болен сум. Оди си. Не знам дали знаевте, ама Биби не само што беше храбро девојче, туку беше и многу умно девојче. Таа веднаш свати дека во темницата не е волкот, туку некој друг. И тогаш хитро рече: "Не грижи се, волчко, па јас сега ќе те излекувам. Почекај, тука веднаш се враќам." Биби излезе од дувлото, свирна и ги повика своите пријателки пчелите. Нешто им шепна, а пчелите веднаш влетаа во дувлото на волкот. Леле, што е ова, Биби? Зошто волку силно ме боцкаш? Инекции, волку, инекции! Ловецот истрча надвор од дувлото, а Биби почна да го удара со неговиот стап по главата, додека пчелите упорно го поцкаа. Поц, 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 поц. Леле, Биби, Бегај, бегај! И никогаш повеќе да не си се вратил во нашава шума. Ме слушна? Леле, да. И така Биби го избрка лошиот човек што сакаше да им направи лошо на животните, за никогаш повеќе да не се врати во незината шума. Потоа го ослободи волкот и заедно со сите други животни си седнаа на една шумска чистинка, си јадеа шумски јаготки, си јадеа шумски капинки, си јадеа шумски малинки, нјам. И си прикажуваа се додека не се појавиат звездите на небото. А потоа ја испратија Биби дома, затоа што веќе беше време за спиење. Не знаевте оваа приказна, нели? Ви се допадна? Хеј, па јас имам уште многу вакви приказни. Ајде сега чао, а вие повторно да дојдете за заедно да се забавуваме со приказните на Биби. Чао! Среќен што од ваква ноќ сум дел. Една топка, втора топка, трета при крај. За старата година да има фанки крај. Волшебна вечер, насмевки чисти, топли срца во ладна ноќ. Исполнети желби, искрени бистри, новогодишна детска ноќ. Волшебна вечер, насмевки чисти, топли срца во ладна ноќ. Исполнети желби, искрени бистри, новогодишна детска моќ. Ајде да јадеме, мама Ана вели, питата е готова, колачите се врели. И Санка, и Ски, оставив за час, добро да се најадам, утре пак ќе играм јас. Денот беше долг со насмевки безброј, разни снежни игри со другарите мои. Сега трчам, брзам, кон кебенце од свила, со чајче на прозорец до снежната идила. Волшебна вечер, насмевки чисти, топли срца во ладна ноќ. Исполнети желби, искрени бистри, новогодишна
Среќна нова година, деца. Нјам, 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 нјам. Среќна година да ни правиш пажи. Сега да го Среќна нова година! Се изморив, а годината не е ни почната. Биби и Боби ги учат најмалите. Буквата Г. Јеј! Здраво, другарчиња и родители! Денеска заедно ќе ја учиме буквата Г. Подготвени? Г. Грр. Шшт, Боби, после ќе зборуваме за животните на Г. Сега да ги видиме големата и малата буква Г. Во ред, во ред. Ајде да видиме како се пишува големата буква Г. Прво, една права црта од горе надолу, а потоа една пократка црта од лево надесно. Толку. Истото го повторуваме и со малата буква. Лесно, нели? Хе-хе. Да, ова беше на вистина и брзо и лесно. Туку, ќе играме ли на буква? Грр. Ајде брзо да погодуваме. Предмети, животни, растенија, овошја, зеленчуци и имиња на буквата Г. Може јас прв? Ајде, Боби, може. Епа вака. Дали ти, Биби, знаеш дека на буквата Г има многу птици? Чекај малку, чекај. Дај ми малку време да размислам. Г? Г? Знам. Гавран, гулаб и гуска и гугутка. Токму така. А дали знаеш како се вика машка гуска? Јас знам. Знам и јас. Се вика гусак. А знаеш како се вика малечкото? Гувче. Ајде сега ти прашаме мене нешто. Леле, знам што сакаш да те прашам. За животните на буквата Г. Г. Горила. И уште едно животно на Г. Гепард. Најбрзото копнено животно на светот. Грррр, и тебе. Јас ќе додадам уште неколку животни, може? Глувче и гуштер. Јас не сакам глувчиња, ама затоа сакам гуштери. А, Биби, дали знаеш овошје или зеленчук на Г? Знам, секако. Грозја. Граф. Грашок. Ајде сега ти. Предмети на буквата Г. Гитара, глобус и гол. А јас секогаш давам голови. По се изгледа не секогаш. Боби, мислам дека е време за нашата друга игра. Да ја најдеме буквата Г во овие нешта пред нас. Ајде, другарчиња, да погодуваме во кои од зборовите што ги означуваат овие нешта ја има буквата Г на почетокот од зборот, во кои на средината од зборот, а во кои и на почетокот и на крајот од зборот. Малку тешкичко ова со буквата Г. Ајде размислете, ќе ви текне. Знам, буквата Г ја има на почетокот од зборот гасеница. А на средината од зборот ја има во игла, стоногалка, снеголка и пеперуга. Чекај, тука се збунив. Јас пеперугата ја викам пеперутка. Секако, и пеперутка е точно. А последниот збор е... Не го знам. Тоа е гонг. Музички инструмент составен од метален диск и палка за удирање. Интересно, нели? Да, навистина не го знаев овој збор. Во него ја има буквата Г и на почетокот и на крајот. И ние дојдовме до крајот на ова видео. Ке се видиме повторно во следното видео. Биби и Боби ги учат најмалите. А во него ќе ја учиме буквата Д. Д како
Довидување, другарчиња. И како добра Добра ноќ. ноќ. Светот на Биби. Моите омилени места. Баба Планина и Пелистер. Здраво, другарчиња! Добре дојдовте во приказните за моите омилени места во Македонија. Во секоја епизода ќе посетуваме по едно место и ќе дознаваме различни нешта за него. Подготвени? Поаѓаме! Јеј! Денешното патување не носи на кај Баба Планина и Националниот парк Пелистер во близина на градот Битола. Преубавата планина Баба со врвот Пелистер и Националниот парк Пелистер се наоѓа на само неколку километри од Битола. Од едната страна на планината се градот Битола и Пелагонија, а од другата страна се наоѓа Преспанската котлина со Преспанското езеро. Сепак, ние доаѓаме од страната на Битола. Пелистер е највисокиот врв на планината Баба, 2601 метар надморска височина, а тој е и трет највисок планински врв во Македонија. Во Националниот парк Пелистер живеат многу ретки и ендемични видови на растенија и животни. Едно такво растение е борот молика, а во водите на Пелистер живее и ендемичната пелистерска пастремка. На Пелистер се наоѓаат и така наречените пелистерски очи. Тоа се две леднички езера, познати и како Мало и Големо езеро. Ледничките езера, познати и како глечерски или глацијални, се природни езера кои настанале со топење на мразот во текот на ледената доба. Ама тоа било многу одамно. Во нашата земја има над 40 вакви езера. Охо, тоа е многу, нели? Толку за денес, другарчиња. Се гледаме во следната епизода од моите омилени места. И уште нешто. Не заборавајте, посетете ги омилените места во Македонија. И потоа, пратете ми ги вашите приказни и цртежи за нив и така ќе ми помогнете заедно да ја напишеме најубавата приказна за Македонија.